Општина Куманово преку краткорочни и долгорочни мерки се обидува да го намали аерозагадувањето во градот. Бесплатниот јавен превоз, аеросолизација, строга забрана за палење на отворено, препораката да не се користи за загревање на просториите прегорено отпадно масло, лакирани или обоени отпадоци од дрво или мебел, но и субвенционирање на приклучокот за гас, како и најавата за субвенционирање на 100 семејства за набавка на инвертер клима уред во вредност од 20.000 денари се дел од мерките кои треба да придонесат за почист воздух во Куманово, но доколку граѓаните се одговорни и ги почитуваат мерките и препораките од локалната самоуправа. Општина Куманово годинава ќе го субвенционира приклучокот за гас за физички лица со 25.000 денари, за разлика од минатата година кога изнесуваше 15.000 денари. Но во ноември 2024 година беа зголемени и цените за приклучок за гас во Куманово. Приклучната цена за гас во Куманово сега изнесува 1250 евра за физички, додека за правни субјекти е 1885 евра. Ова е втора година, нели, лани доста беа искористени затоа што и владата пружи дополнителни средства, така да голем број на наши сограѓани се поврзаа на гас, меѓутоа гасот беше доста скап во тој период. Мислам дека интересот ќе си остане. Нешто што е дополнително, а што планираме, меѓутоа сѐ уште не е допрецизирано, да се шири гасификационата мрежа преку овие владини пари што ќе дојдат, нели, во 2025 година, што значи дека Општина Куманово навистина размислува и работи на план за спречување на загадувањето на воздухот.